предизвестно известно време ја ма тук предпријатие влезе во, во, дворот на а, поранешна завод за зрежување, воспитување и образование на деца и младенци Ранка Миланович. Комплетно исчистивме, бидејќи дворот и сега во момент е претворен во дива депонија. А, мегуто, од кога изчистивме, ние добивме повик од Министерството за да Турицу и социјална политика и од меѓуопштинскиот центар, дека не смееме да влагаме на приватен имот дека не се забрана на нас да делуваме на тој простор. А, јас веднаш им кажав на моите служби да изготват соодветни известувања до Министерството за труд и социјална политика со кои што сите овие петиции кои што се доставени и од правни субјекти кои што функционираат на, на улицата Перонаков меѓутоа и од а, урбаната зеница триангла а, со цел решавање на состојбите и наменување на состојбите во делот на на заводот Последен пат си имам обратено до Министерството за труд и социјална политика 11 први оваа година значи пред повеќе од 6 месеци 7 месеци А, до сега конкретно на одговор од нивна страна немаме добиено. Имаме поплаки од правните субјекти дека имаме таму некои криминогени дејствија кои што ги вршат одредени лица, се не можам јас да дизрадам директен сомнеш, меѓутоа тоа е од петицијата што е доставена од фирмите, дека се чу... дека се чуваат чести имотни деликти од аспект на кражби и така натаму. А, uh, исто така небезбедно е и функционирањето на самите раскрсници тука бидејќи дел од ова население гравитира тука помали дечиња самостојно гравитираат по, по, улицата, а поминуваат улица претрчувајќи слично и буквално се доведуваат во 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 една незавидна ситуација и учесниците во собраќе во во собраќат меѓутоа и самите самите овие дечиња кои што кои што се пуштени би рекол сами на себе да се однесуваат uh, така